Јавното комунално претпријатие Комуналец Прилеп во рамките на своите работни обврски редовно врши перење на улиците, меѓутоа сега, после препораките на Владата на Република Македонија и препораките на Министерството за здравство, има зголемен обем на работа, така да во текот на денешниот ден, во раните утрински часови, тоест во 5 часот, вршевме дезинфекција на контејнерите во комплетното градско подрачје од 1 метар кубен, директно во контејнерите и околу контејнерите и исто така и мрежастите контејнери. Така да во текот на денешниот ден ќе извршиме комплетна дезинфекција на сите контејнери во град Прилеп, додека исто така имавме активности на перење на централното градско подрачје, тоест плочниците. Исто така се врши дезинфекција и на самата урбана опрема која се најдува во централното градско подрачје. Исто така се врши перење и во терминалот, каде што се врши царинење на одредени стоки, перење и дезинфекција.